Сега сме конечно до последните номинации, а последните номинации се за стендап легенда на Македонија. Да ги погледнаме. Номинации за стендап легенда на Македонија. Игор Джамбазов, Сашко Коце, Тони Михајловски. Магичниот микрофон за стендап легенда на Македонија вечерва му припаѓа на Тони Михајловски. Ќе го примиш сега или после? Ќе го примам сега. Ајде, повели. Значи, што сакам да кажам? Весна, која го стави, мислев ке седнеш на него. И ке продолжиш на смејано. Здраво! 3 години немала секс, луѓе. Мислам, не да ме замишля голи, ве соблакаш уште на врата, ондека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа у пичку материну, темно. Кого да замислам у пичку? Видов една баба седи, уааа, упрв ред. Одлична работа. Која другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од Сабајле. Ја се будам, он ма буде. Значи, е, стани брат, стани брат, стани брат. Сега ја му викам, брат, брат, брат. Дедо ми викаше порано, сина вика, кад беше млад имаше кур за 2 жени. Сега имам кожу за 2 кура. Мочање. Него ме подсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала. Овој се избањкал исто недела, знаеш кога си ги наоѓаме маиците од лани и джемперечињата. И седнал покрај тоа, знаете зошто имале жар порано, нели старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова. Седнал и гол и му се напекле јајцата на дедето. Јеп, стендап. И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала. Се враќа назад, пак седна и пак ред, бап, жешко, жар. Уеп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зашто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајцата, динга овој, тргање на поскали, овој на трета скала да бесигла, овој не, не, джиш, джиш, джиш. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева скроз, да не го осеќате и пробајте да си ги здркате с леву. Како с туѓу? Како туѓа рука, брат? Малце е гей, пошто е мушка рука у печку, мат. Ама не ли е тој малце гей, бе, сам, кад си правиш тој? Много ми е гей, стварно извините, мада тој спорт не напушта до коко, чичо, тако ли? Трае тој, до цел живот, ја мислам. Малка ни да га дираш по малце. Јас сум многу смешен човек, ја женско може да насмеју за 10 секунди, мене ми токо треба да се соблечу пред њу. Озбилно и како што гледам, ниједен нема голем кур да ви е стендап мајстор. Сви сте со смалешки, леви, и ја исто. Па за тој смо ми стендап мајстори, не бива у секс, ајде да ве смеемо. И ова е некој вид секс, е орална онанија у пичку мата. И викам ти женско, значи само да се соблечу и он има различни реакции имаш. Леле, кол китско е! А мене за секс ми треба жена, виски за њума,
и лупа. Да му го покажу. Ха-ха! Ха-ха! Сега ќе те уништу! Шика! И слънце, да го загори малце. Пржи го с лупо на слънце. Да осети нещо, знаеш како е. Преведуйте му на човека, моли ме, не ме оставляйте тако. Што се смееш, преведуй му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време.